На Европската Унија и треба нова стратегија за војната во Украина, бидејќи санкциите против Москва не функционираат. Унгарскиот премиер Виктор Орбан испрати порака дека е крајно време да се промени курсот кон решавање на војната во Украина и да се примени нова ефикасна стратегија. На голем собир во Романија, каде тој беше во официјална посета, Орбан поража дека е потребна нова стратегија. Таа нова стратегија треба да се фокусира на мировни разговори и постигнување добар мировен предлог, место на победа во војната. Унгарскиот премиер смета дека Украина не може да ја победи далеку помокната руска војска и дека не постои шанса за мировни разговори помеѓу двете земји. Бидејќи Русија бара безбедносни гаранции, војната може да заврши само со договор Русија-Соединетите Американски држави. Според Виктор Орбан, западната стратегија за Украина се подпира на 4 столба. Дека Украина може да ја добие војната со НАТО оружја, дека санкциите ќе ослабнат Русија, дека тие ќе погодат Русија повеќе до Европа и дека светот ќе застане зад Европа. Гледаме дека оваа стратегија не успеа и дека владите во Европа паѓаат како домино, а цените на енергијата растат. Седиме во автомобил на кој сите 4 гуми се дупнати. Орбан повтори дека Унгарија нема да се меша во војната во соседната Украина и нема да поддржи европски ембарго и ограничување на увозот на рускиот газ, зашто тоа би ја подкопало унгарската економија.